Кај сте бе дечки? Дали сте ми добри? Добре додовте во уште едно видео, уште едно склапање и ова ќе биде дефинитивно за сите љубители на AMD. Нема долго да лекуваме многу, ќе почнеме од кукиштево, значи имаме некој кукиште на Deepcool, само што го отворив. Значи тоа е некој Symmatrix, како што читам, 55-ка, верзија 3. Значи имаме две кулерчиња на Deepcool исто. Имаме AG620BK на Deepcool, значи ладење за процесорот, RGB, треба да е доста добро. Имаме Deepcool напојување, 850 вати, врна комбинација за вие овдека перформанси, што е, уште имаме кейс фанови. Значи уште 3 кулери за ладење. Не знам зашто му се некој може ќе му ги украдам, ќе видиме што и како ќе ги ставам позади веќе да не ги гледам. Сега ќе се префрламе на малце повидните работи и што дефинитивно вас повеќе ќе ви интересира. Имаме два Kingston Fury, тоа се овие, значи имаме 32 и 32 64 гигабајти RAM. 32 гигабајти RAM. После идеме на AMD процесорот, AMD Ryzen 9 5900X. Првен процесор според мене и дефинитивно треба јас, моето кукиште, моето PC да му ставам еден ваков процесор што стварно ќе ми врши голема работа. Имаме матична плоча X570 S на Aorus Elite, доста добра плоча. Не знам дали може да видите тука што и како има, али дефинитивно една од најдобрите плочи има земено. Samsung SSD M2 од 1 тера. И нешто што вие сакате да видите, сигурно посебно геймерите, тоа да го извадам да не ми смета. Значи тоа е RX 6900. Глед, XT. Сега ќе отворам со вас да видите вие што чудовиште е ова. Знаете дека јас сум за графичка секогаш, значи за GeForce, значи за Nvidia. Ајде, бидете со мене. Бла, ле. Глед. Ај. Ле. Дали ви свиѓа графичка вас? Дали ви свиѓа? Нормално дека да. Ајде да видите што е ова. Ај. Гледате колку е голема. Погледнете само колку е голема. И сега не ми се свиѓа ова зашто е пластика, искрено да ви кажам. Не знам зашто ова е пластика. RGB најверојатно има тука некаде кај кулериве, ако не се лажам. Тоа е тоа. Ако стигнавте до тука, не заборавите да ставите лайк, не заборавите да стиснете доле subscribe и се префрламе на PC билдот. Ајде, чао! Сега дечки ќе слушате само еден voiceover од мене. Го направивме видео да иде тука малце поубрзано, да не ви биде толку досадно за гледање. Првин ќе извадиме матичната, нели нормално, и најпрво го ставаме процесор. Еве го, тоа е тоа, гледате само колку убав. Полека го вадиме кукиштето и полека го ставаме нели на лежиштето каде што треба. Внимаваме многу да не утнеме. Самиот ќе си клапне како што може да видите. Држиме со прстот и полека го спуштаме ова женевце. Наред доаѓаат и рамовите, 64 гигабајти. Тоа е тоа. И тука ќе го ставиме SSD-то. SSD од 1 тера M2. Еве го, тоа е тоа. Го заштрафуваме каде што треба. Го затвараме со ова и уопште како да нема SSD. И наред доаѓа кулерот за процесорот.
Да не забораваме да ставиме и паста нормално. Го вадиме ова и сега ќе го заштрафиме од озгора. Нешто што сакам да ви кажам за овој кулер е тоа што погледнете колку изгледа грубо, премногу е голем, не е можеби баш за оваа матична, доаѓа стварно на андрамовите и сега гледайте кога ги ставиме овие кулери. Овој го ставив назад, фактички треба да иде напред, али ако го ставив напред, стварно немаше да се гледаат овие рамови и ептенки изгледаше грубо. Ја заштрафуваме матичната плоча на кукиштето. И сега ќе го ставиме напојувањето и ќе изврземе сите кабли што се од напојувањето со матичната плоча. Така да уживајте. Изврзавме сите кабли и сега ќе ги поставиме овие кулери што се за да влегува ладен воздух во кукиштето и да излага нормално топлиот воздух од него. Ете, ги поставивме на сите страни кои што може да видите и доаѓа ред за самата графичка. 12 seconds later. Уште се мачам со нејзе. A few inches later. И уште се мачам со нејзе, стварно не можам да видам ништо од ова. 2000 years later. Дечки, веќе сме на самиот крај на овој сетап. Мислам дека 3 или 4 сати го правиме. Ајде да видиме момент на вистината, дали ќе упали или нема да упали, ќе го знаеме сега. Уј, светна. Океј, тука свети. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Леле колку е добар, леле колку е добар. Леле колку свети сам убаво. Све сме погодиле, окей, рекова светлото е како што треба. Да. Добро, рамовите се добри. Одлично. Тоа е тоа. Колку е само големо кулерот за процесорот, тоа е ненормална работа. Понатака знам дека ќе стане едно водено ладење, али тоа е тоа, да, не се уклучи мониторот, се уклучи све. Треба да му ставиме Windows и тоа е тоа. Дечки, се надам дека ви се допадне ова видео. Не заборавајте да ставите лайк, не заборавајте да стиснете subscribe и ние се гледаме во некое наредно видео. Чувајте се!